Училиштето за театар Чин 4 Сцена 5 од Прилеп синоќа во киното Мистон ја прикажа својата најнова премиера, претставата Ана, работена според дневникот на Ана Франк. Малата 2 група од училиштето претставата ја подготвувала цели 8 месеци. Идејата била граѓаните да се потсетат на зверствата и злосторствата кои што се случувале во Втората светска војна, со порака никогаш да не се заборави тоа, но и никогаш да не се повтори. Инаку Ана Франк е родена на 12 јуни 1929 година. Во 1934, кога нацистите доаѓаат на власт во Германија, нејзиното семејство се преселува во Холандија. Но во 1940 и Холандија е окупирана од страна на нацистите. Ана, заедно со нејзиното семејство и други евреи, се приморани да се кријат во еден анекс, каде таа го пишува и својот познат дневник. Во 1944 се откриени од страна на германците и се однесени во концентрационен логор, каде и Ана починува во 1945. Од целото нејзино семејство жив останува само нејзиниот татко, кој што го објавува дневникот во 1947 година, кој што потоа е преведен на 60 светски јазици и од него се продадени над 30 милиони копии. Едно големо наследство што ни го оставило тоа девојче на нас како нејзини наследници, условно речено, за да се сеќаваме на тој ужас што се случувал во 40-тите години на минатиот век, каде што 85 милиони жртви паднале како резултат на зверствата на човештвото што се случувале во Втората светска војна. И ние како Мала 2 група, нели, ова е завршената представа на малата повозрасна група при нашето училиште, решивме оваа представа да ја поставиме со цел да испратиме една порака кон сите генерации кои што ќе ја гледаат и како едно потсетување дека она што се случило не треба никогаш да се заборави, бидејќи човековиот ум многу брзо заборава некои работи, а ние решивме да ги потсетиме малце луѓето колку ужасни работи се случувале и колку многу животи згаснале во тие 6 години, колку што траела војната. На 20 март Училиштето за театар Чин 4 Сцена 5 има закажана уште една премиера, Солунски патардии. Сите собрани средства од оваа представа ќе бидат донирани во хуманитарни цели. Минатата година членовите на Чин 4 Сцена 5, и ветераните и актуелните членови, хуманитарно ја одиграа Викенд на мртовци. Годинава се надеваат дека со Солунски патардии ќе соберат многу повеќе средства и ќе одиграат многу повеќе представи. Се надеваат дека новонастанатата ситуација со коронавирусот и забраните за јавни собири нема да им ги променат плановите, затоа што практично целиот месец март, скоро секој ден, имаат закажано по една представа. Од Ана имаме, покрај премиерата, имаме планирано уште 10 изведби кои што се веќе распродадени, а од Солунски патардии одиме консеквентно. Моментално се распродадени четири и се надеваме дека ќе постигнеме или ќе ја надминеме бројката од седум кои што беа со минатата со Викенд на мртовци. Оваа година на 17 март, Училиштето за театар Чин 4 Сцена 5 од Прилеп одбележува и 13 години од своето постоење.